За мене е голема чест што денеска ја имаме во посета амбасадорката на Германија, нејзина екселенција Ханке Холштајн. Остваривме средба во општината, каде што поразговараме на поголем број на теми за можна соработка, продлабочување на соработката помеѓу општината и амбасадата, имплементирање на поголем број на проекти, зацврстување на врските и можности за изнаоѓање на нови партнери на општината токму во оваа нам пријателска држава, со спуштање на нивото на соработка директно помеѓу општините и институциите во општините. Воедно ја користам оваа прилика да се заблагодарам на граѓаните на Германија и секако на амбасадата за оваа донација која што истите ја направија на нашата градска болница, која што има регионален карактер, и секако оваа донирана опрема ќе значи многу за нашите граѓани во делот на обезбедување на подобри услови во вршење на здравствениот процес и заштитата на нашите граѓани. Се наоѓаме во тешка ситуација. Впрочем, ковид кризата е секаде присутна, но еве, ова е дополнителен доказ дека и Македонија, но и Куманово има свои држави партнери кои што излегуваат во најтешките моменти во пресрет. Им посакувам пријатен престој во Куманово и да се чувствуваат како дома, а ние секако продолжуваме во делот на соработката во заедничкиот интерес и реализација на проекти од интерес на нашите граѓани. Благодарам. Дали имате прашања?